Dobar den. Prvi dnevnik na regionalnata televizija U2, Vonigo kje gledate. Započena kampanjata za lokalnite izbori 2017. Partijite i kandidatite na teren. Pokraj politikata vo dnevnikov обработуваме и теми од туризмот, но и актуелни теми од секојдневието. Но и вообичаено ќе имате можност да проследите избор на веститот, светот и спортот. А започнуваме со она што е најактуелно денеска. Тоа е политиката. Партиите, коалициите и независните кандидати кои што ќе учествуваат на локалните избори, што треба да се одржат на 15. октомври годинава, од денеска ја започна 20-дневната изборна кампања. Кампањата на првиот круг, изборен круг, завршува на 13. октомври во 24 часот. Со ждрепка во Државната изборна комисија беше утврден редоследот во единствената листа на кандидати на гласачките ливчиња за престојните локални избори. Листи со кандидати за градоначалници и советни поднесува 19 партии и коалиции, а 64 се од група избирачи. По вчерашното подпишување на кодексот на однесување за фер и фер избори од страна на тројцата кандидати за градоначалник на Охрид, доктор Митко Тилевски, професор доктор Јован Стојановски и Стефчо Стевовски, очекувањето се дека истиот ќе се почитува од сите учесници на изборите. Со кодексот учесниците во локалните избори се обврзуваат и се ветуваат еден на друг, но и на сите граѓани на Република Македонија дека ќе се придржуваат и активно ќе ги промовираат принципите на слободни и фер избори. Изразен мојата желба и надеж за фер, демократски, достоинствени и мирни избори, каде што ние како граѓани на Охрид ќе придонесеме со своето гласање да бидеме дел од цивилизарината заедница, што е и дел од европското семејство, што се стремиме со векови и каде што припаѓаме. Пред се ги повикувам гласачите на што помасовен одзив на престојните локални избори, да го дадат својот глас за Охрид, за да го направиме достоинствено место за живење и просперитет. Мислам дека не само што го подпишавме овој кодекс за фер и демократско однесување, туку сметам дека и тој навистина ќе биде испочитуван. Очекувам и од останатите кандидати, а и од наша страна, да не е само ова еден формален чин на подпишување, туку да представува и навистина една основа пред се да ги задржиме оние пријателски вредности кои што и досега сме ги имале како граѓани во овој град. Согласно сите законски прописи во државата, сите политички партии се обврзани на почитување на овој контекс. Мислам дека ќе го испочитуваат. Сметам дека граѓаните на Охрид и на Република Македонија ќе видат еднаш задоволни од безбедноста на овие избори, од фер избори, и мислам дека ќе се исполнат условите да се пофалиме и пред Европската Унија, дека можеме да организираме фер и демократски избори. Традиционално една минута по полнок со собир пред Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ беше означен почетокот на предизборната кампања за локалните избори на 15. октомври. Заедно сплотени, единствени, мотивирани со овации и песни и аплаузи, како и насмевка на лицата, членовите и симпатизерите на Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ од Охрид најавија голема победа уште во првиот круг. Пред големиот број присутни граѓани се обратија председателот на Обштинскиот комитет и носител на советничката листа доктор Кирил Пецаков, актуелниот градоначалник доктор Никола Бакрачевски и кандидатот за градоначалник доктор Митко Тилевски. На крајот беше упатена покана до сите граѓани за почетниот голем митинг со почеток во 19 часот на градскиот плоштад Свети Климент Охридски. За неколку часа почнуваме да го трасираме патот до уште една, уште поголема победа за Охрид, за Охриѓани, за Република Македонија. Уште од утринава започнуваме со работа која ќе триумфира на 15. октомври, беше пораката која упатија членовите и симпатизерите на Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ од Охрид. Пред мене и пред нас стои најчесната мисија од сите да создадеме општина во која сите граѓани ќе бидеме еднакви, рече кандидатот за градоначалник на Охрид од СДСМ Јован Стојановски. Да создадеме општина во која сите граѓани ќе бидат еднакви. Охрид е космополитски град и во тој дух, а и во духот на социјалдемократијата, нашата цел е да работиме на создавање на можности за сите граѓани. Имам визија каков Охрид треба да создадеме, но ќе ми треба вашата помош за тоа. Ќе создадеме една отворена и услужна општина за сите. Секој граѓанин ќе може да се обрати до општината и навремено да ја добие својата услуга. Ја враќаме моќта и самостојноста на местните и урбаните заедници
кои со зајакнат правен статус ќе помогнат максимално да бидат во служба на граѓаните. Во соработка со владата на Република Македонија обезбедуваме помош за малите и средните предпријатија, а со тоа и нови вработувања и нови можности за младите. Работиме по план, создаваме инфраструктура за сите, а наша цел е тоа да го постигнеме преку следните проекти и активности. Нудење на нови решенија во водоснабдувањето, санација и доизградба на колекторскиот систем, изградба на фабрика за отпад, услови за достоинствена старост и гасификација на Охрид. Имаме јасна визија за Општина Дебарца и затоа да ги искористиме нејзините силни страни, порача денеска кандидатот за градоначалник на Дебарца од СДСМ Зоран Ногачевски. Според него, подигнувањето на квалитетот на живење во Општина Дебарца е нивна примарна цел. Градиме инфраструктура за сите. Во секое село здрава и чиста вода за пиење, во секое село системи за одведување на отпадни води. Дебарца, Општина без кафе. Чиста животна средина, чиста вода, чист воздух, здравје за сите. Нула толеранција за дивите депонии, стоп за регионална депонија во Дебарца. Локален економски развој, повеќе пари кај граѓаните, можности за сите. Општина на социјална сигурност, повеќе пари за социјални трансфери. Квалитетно образование за сите. Квалитетни и одржливи комунални услуги. Младите во фокусот на локалната политика. Трансмаретна, отчетна, услужна, правична, отворена општина за сите граѓани. Затоа, подаваме рака кон сите граѓани на Дебарца. Заедно да се избориме за една поинаква и подобра општина. За Дебарца во која секој е важен и секој ќе биде важен. По врска со одржаната пресконференција од страна на кандидатот за градоначалник од редовите на СДСМ Зоран Ногачевски, реакција од ВМРО-ДПМНЕ од Дебарца, во нивната реакција се вели. На самиот почеток на изборната кампања, сведоци сме дека СДС од Дебрца не само што не стои позади својот збор, туку и она што за нив представува од подпишување на кодекс на однесување за време на престојните избори е сосема невалидно. Имено нивниот кандидат за градоначалник, кој е завземен од небулозната теорија дека има капацитет да ја води општината, денес сите не убеди во спротивното, кога без било каква дозвола и претходно одобрение одржа прес во службените простории на локалната. Досега невиден преседан преку кој следствено се поставува прашање дали со овој потек сакаше да предизвика инцидент или била каква реакција од вработените кои се задолжени за редот во самите простории на општината. Но ова оставаме да процени јавноста, но со овој почетнички аматерски потек за насилно настапување се руши имиџот на самата општина Дебрца. Во однос на нивниот прес укажуваме дека кандидатот за градоначалник и кандидатите за советници од СДС очигледно немаат контакт со реалноста, односно тоа го докажува нивното перманентно отсуство помеѓу локалното население. Доколку беа поприсутни помеѓу народот, лесно ќе може да ги согледаат големиот број на реализирани проекти изминати ве 4 години, се вели во реакцијата на Обштинскиот изборен штаб на ВМРО-ДПМНЕ и Дебрца во врска со одржаниот прес од страна на кандидатот за градоначалник од редовите на СДСМ. Песана промотивна конвенција на Титовскиот плоштад ги представи кандидатите за градоначалници за локалните избори на 15. октомври. Председателот Билјалка Замико, што е кандидат за градоначалник на Тетова, рече дека движењето Беса со превземењето на градската власт во Тетова ќе му возможи на граѓаните од овој град подобар живот, подобра инфраструктура, подземни паркинзи, нема да има загаден воздух и диви депонии. Казами истакна дека доаѓањето на Беса на локална власт ќе престанат заканите кон граѓаните. Промотивна конвенција на градскиот плоштад во Тетово синоќа одржа движењето Беса. Подобра инфраструктура и хигиена за Тетово, вети претседателот и кандидат за градоначалник за општина Тетово Билјалка Сами. Тој го побара гласот од граѓаните за, како што рече, во следните 4 години да имаат подобар живот.
Ние, движењето Беса, одлучивме тука во Тетово на плоштадот наречен Илирија да ја одржиме промотивната конвенција. Кога ќе дојдеме на власт, ќе работиме Тетово да има подобра инфраструктура и хигиена. Ќе има Тетово подземни паркинзи, нема да имаме загаден воздух, диви депонии. Ќе имаме подобар живот. Се гледаме на 15 октомври кога ќе славиме заедно за победата на Беса. Беса ќе го смени досегашното владеење. Тие што владееа досега ќе седат дома, а ние ќе дојдеме на власт и ќе бидеме ваши слуги. Ние ќе дојдеме на власт за да работиме за вас, ќе работиме во интерес на граѓаните, на располагање ќе ви бидеме 24 часа. Јас знам дека вие постојано се соочувате со закани од страна на владеачката гарнитура, но ова ќе се смени. Порача од конвенцијата во Тетово, председателот на движењето Беса и кандидат за градоначелник на општина Тетово Билјал Касами. На конвенцијата беа промовирани сите кандидати за градоначалници и носители на советнички листи за општините, каде Беса ќе учествува на локалните избори закажани за 15 октомври. Македонија е идеална дестинација за авантуристички туризам. Трендот во светот е да се продаваат авантуристички тури, вели туристичкиот работник Емилија Филдишевска. Туристите од Америка, кои преку Балканската тура дознаа за Македонија, се воодушевени од убавините кои што ги нуди нашата земја. Промоцијата на Македонија како туристичка дестинација вродува со плод. Туристичкиот работник Емилија Филдишевска вели дека тренд во светот е се повеќе да се купуваат авантуристичките тури, а Македонија како дестинација е идеална за авантуристички туризам. Земајќи во предвид дека 75% ни се планини, имаме реки и езера, но истите треба да ги чуваме. Потенцирајќи дека туристите најмногу забелешки имаат токму на отпадот. Мислам дека е Македонија мека за авантуристички туризам. Да не се залажуваме дека сум слушнала некои промоции, дека имаме многу цркви и дека треба сите да се посетат. Не. Одлично е, супер, имаме стварно страшна историја. Меѓутоа, две цркви повеќе на 15-дневна тура не треба да се покажат, не треба да се замараат. Гостите би ги тоа не име на нив поинтата зашто доаѓаат. Тие доаѓаат во Македонија за да доживеат нешто ново. Да доживеат некоја нова култура, да видат нови традиции, храната да ни ја пробаат, да ги запознаат луѓето, начинот како живееме ние тука. Се воодушевуваат од една до две цркви, од една до две археолошки локалитети. Тоа е тоа, меѓутоа повеќето доаѓаат и таков е трендот. Сега во светот да се повеќе и повеќе се купуваат авантуристички тури. Но Државната Балканска тура за велосипедизам туристите од Америка вела дека за Македонија како туристичка дестинација дознале преку Woman's Tours преку понудата за турата. Сакав да видам каде се наоѓа Македонија. Воодушевена сум од убавините кои ги нуди. Повторно би дошла, но не на велосипед. Вашата земја има многу планини и со велосипед не може да се посети се. Би сакала да се искачувам на планините. Мислам дека потребна е поголема промоција на Македонија за да ја препознаваат луѓето, можностите кои ги нуди и убавините да ги видат. Кога говориме за Македонија како туристичка дестинација, таа е земја која може сама да се продава. Инаку, според информациите на Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот, туристите кои практикуваат авантуристички туризам се почитувани патувачи и се многу повредни за локалната економија. Важен е податокот дека 74% од финансиските средства кои ги трошат остануваат кај локалното население за разлика од мејнстрим туристите кои патуваат организирано. Холандјани заинтересирани за соработка со Општина Охрид во областта на социјалната политика. Председателката на Советот на Општина Охрид, Гордана Конјановска, денеска оствари средба со представници на холандската организација Алескон од градот Асен, која што е специализирана во областта на социјалната политика. Средбата се реализираше на голема заложба на Ели Младинович по цеста Охридјанка, која што долги години живе и работи во Холандија. Гостите од Холандија беа запознаени со социјалните политики на Општина Охрид и проектите кои што Општината ги спроведува во оваа област. На средбата се зборуваше за искористување на холандските искуства и нивната примена кај нас, како и заедничко ползување на европските фондови за одредени проекти. Гостите од Холандија го посетија дневниот центар Зраци и изразија подготвеност да го помогна центарот во неговите активности. Се очекува во наредниот период засилена кореспонденција на Општина Охрид со Алескон и градот Асен и конзертирање на соработката со заеднички проекти.
Продолжуваме понатака. Македонија е седма во светот по фрлање на храна, а штетата од тоа достигнува 10 милиони евра. Најмногу храна фрлаат домакинствата, дури потоа се рестораните, производителите и добавувачите. Од Стопанската комора на Македонија вела дека предвидените се законски измени со кои што храната ќе се донира наместо да се фрла. Околу 5000 тони храна годишно се фрла во Македонија. Со оваа количина на храна може да се обезбедат по 3 оброка дневно за 13000 луѓе. Остопанската комора на Македонија најавија дека со цел да се надмине овој проблем, до почетокот нидната година ќе бидат готови законските измени со кои се предвидува храната да се донира во хуманитарни цели наместо да се фрла. Блажи Јосифовски, претседател на Асоцијацијата за чиста животна средина Ајде Македонија, кој е иницијатор на законските измени, вели дека бројката на фрлена храна стигнува и до 10.000 тони годишно, количина која може да биде вметната за една цела нова социјална програма за загрозените. Оваа иницијатива всушност за почеток сака да ги таргетира тие што претежно работат со роба кој што има подолг рок, бидејќи во Македонија се уште немаме квалитетна силна, да кажеме, подршка на терен за да може толку големи количини да се преземат. Законските измени предвидуваат бизнисите да бидат ослободени од данокот на додадена вредност за храната што ќе ја донираат, но и од кривична одговорност при евентуални незгоди или злоупотреби ако доследно ги почитуваат правилата за безбедна храна. Ќе треба да се обезбедат и едноставни брзи административни процедури за компаниите да не бидат оптоварени и да не се откажат од определбата да донираат храна, истакна Јосифовски и посочи дека засега во земјава 445.000 граѓани имаат по само еден оброк дневно. Васко Ристовски од Стопанската комора на Македонија информира дека прва во светот Франција го регулираше прашањето со фрлената храна, а примерот веќе го следи Велика Британија, која годишно фрла по 15 милиони тони. Европската унија преку програмата Horizon 2020 започна со реализација на еден проект Refresh, и целта на овој проект е намалување на отпадот од храна во Европската унија за 30% до 2025 година. Во Европската унија пак отпадот од храната достигнува 90 до 100 милиони тони годишно, што е сума од неколку милиарди евра. Од регионот Хрватска веќе има донесено правилник за донирање на вишокот храна од маркетите, а фрла 400.000 тони годишно. Од 15. до 21. септември 2017 година беше одржано 20-тото светско теквондо ИТФ првенство за сениори во Пјонгјанг, Северна Кореја, на кој што зеде учество повеќе представници од 70 земји широм светот. Нашата земја ја представуваше Маријанчо Лазаревски, председател на македонската ИТФ, кој што учествуваше на светскиот ИТФ конгрес под нашето уставно име Македонија. Иако поради политичката ситуација во светот во врска со Северна Кореја не биле дојдени представници од Јужна Америка, сепак учествувале најдобрите борци на светот и имало спектакуларни борби од кои, како што вели Лазаревски, застанува здивот, бидејќи сепак Кореја е мајка на теквондото и домакините дале се од себе за да се представат во најдобро светло. Најмногу бев изненаден во историскиот музеј на теквондото, каде што има карта од целиот свет и на таа карта означени се сите држави на светов, каде што има ИТФ и во нив стои напишана и нашата држава под уставно име. И повторно, како и секогаш за нашето успешно представување на нашата земја, најзаслужен е нашиот генерален спонзор, при што користиме прилика да изразиме најголема благодарност до него, вели Лазаревски. Во дневникот на ОДВА почитува не минути и за временската прогноза.
променливо облачно и свежо време со локални врнежи од дошт превладува во Македонија, а такво ќе биде времето и до крајот на неделава, соопштуваат од Управата за хидрометеоролошки работи. Од среда кон четврток врнежите ќе се почисти на југот и најинтензивни на југоистокот од земјата. Од четврток температурите ќе се пониски за неколку степени. Минималните ќе се движат во интервал од 1 до 11, а максималните од 15 до 22 степени. За време на викендот се очекува претежно стабилно и малку потопло време. Почитувани, на регионалната телевизија ОДВА го следевте првото издание на дневникот, централниот дневник на ОДВА телевизија е во 20 часот. Пријатно.